Četiri pješaci zaginule na patištata vo Tetovskom minatata godina, što je polovina od vkupni od broj žrtvi vo slučajnite sobraćajni nesreći. 86 pak bile lesno, odnosno teško povredeni. Policijската статистика покажува дека од 2019 до 2022 десетмина загинале, а вкупно како учесници во собраќајки биле 302 пешаци. И возачите, но и пешаците не ги почитуваат правилата во собраќајот. Едните не ги пропуштаат на пешачки премин, другите се движат и преминуваат улица каде сакаат. Свеста кај граѓаните е многу ниска, вели командирот на собраќајната полиција Зоран Чоталев. Половина од жртвите во изминатата година се учесници пешаци во собраќајот. Истите поминувале вон обележен пешачки премин, се движеле по коловоз на место на патека и така натаму. Статистиката кажува дека овие прекршоци, за разлика од изминатите години, веќе ни доведуваат до една безбедностна, влошена безбедностна состојба, од причина што нели како категорија на учесници се најзагрозени. Во собраќајот имаат обврска сите учесници. И возачите према пешаците, а и самите пешаци. Возачите, значи да внимаваат на пешаците како се движат, како се приближуваат, да ја намалат брзината пред пресегнување на раскрсница пред пешачки премин, да го следат нивното поведение, а и пешаците да ги користат тие премини, да внимаваат дали се возилото ќе застане, дали нема да застане и така натаму. Се со цел нели да се избегне последици. Во првите два месеца од годинава полициските службеници санкционирале 64 возачи кои не пропуштиле пешаци, а биле изготвени 77 налози за пешаци кои направиле прекршок. Биле организирани 4 собраќајни поуки. Нашите мерки се континуираат. Значи ние преземаме мерки и на дневна основа, она континуирана на дневна основа, спроведуваме акцијски контроли насочени кон овој прекршок, одржуваме поуки редовно, изготвуваме налози и така натаму. Меѓутоа, општа е констатацијата дека овој прекршок ќе ни треба, како би кажа, една сеопшта заложба на сите, значи на сите обществени фактори за намалување на ваквите појави. Талев потенцира дека за влошување на безбедноста придонесува изголемениот интензитет на собраќај и недостатокот на инфраструктура, односно, на места нема обележани пешачки премини и поставените знаци се високи. Тука се и другите фактори, например, правните лица задолжени за одржување на патиштата. Значи имаме необележени раскрсници, имаме несоодветно поставени знаци. Се чини дека немаат еден континуиран пристап кон обновување на таа сигнализација. Некако како да чекаат ние да ги подсетиме за нивните обврски. Од општината пак до завршувањето на прилогот не добивме одговор што преземаат по ова прашање.